Седумчленото семејство Веловски од Битола во јануари годинава остана без дом, а мајката и ќерката се здобија со сериозни изгореници во пожарот која зафати нивната куќа, предизвикан од експлозија на плинска боца. Предпразнично семејството е разделено на три страни. Мајката и таткото живеат во куќа наспроти нивната. Ќерката е згрижена кај нивни роднини во Кравари, каде ја добива потребната секојдневна нега, а останатите четири членови се здомени на сосема друго место. Мајката Славица, која има тешки изгореници на рацете и нозете, е благодарна за сите донации и вели дека ништо во моментот не им е потребно, освен здравјето. Полека, полека ќе чекаме време, треба многу за овие работи за да помине. Благодарност голема до вас, до отец Никола и до сите досега што помогнаја, што помагат и што ќе помагат. Посакувам здравје први на сите, среќни празници и се најдобро. Со цел барем да можат заеднички да се соберат за Велигден, спортските обложувалници Евротип денеска им однесоа донација од телевизори и останати производи, кои ќе им се најдат во секојдневниот живот. Апелираа до сите кои можат на било каков начин да им помогнат на семејството Веловски. Евротип спортските обложувалници во духот на велигденските празници, колку што можеа, понудија помош на семејството чија куќа беше опожарена. Ги повикуваме сите граѓани на Битола кои се во можност, колку што можат, да им помогнат. Од нас една мала скромна помош, само колку заеднички да си ги поминат велигденските празници со фамилијата и со семејството. На семејството Веловски засега им е најбитно да бидат подобри со здравјето мајката и ќерката, која е матурантка. Дури потоа ќе размислуваат за повторно градење на куќата, за што ќе им бидат потребни донации од хуманите луѓе. Во собата каде што сега седат мајката и таткото Веловски се иконите од нивниот дом, кои не беа зафатени од пожарот кој ги остави без дом.